По речиси еден месец активност во формирањето на структурите од ниво на подограноци, вчера се заокружи процесот на формирање на општинските ограноци на движењето БЕСА. При што се заклучи процесот на делегирање на делегати за првиот партиски конгрес кој ќе се одржи на 24 февруари. За првиот конгрес се евидентирани вкупно 505 делегати со територијална распределба врз основа на пропорцијата предвидена во деловникот за организирање на конгресот. Заради транспарентноста на целиот овој процес, денес пред вас го објавуваме рокот за доставување на кандидатури за претседател на партијата. Бидејќи се знае листата на делегатите, ние ги охрабруваме сите кандидати кои во согласност со статутарните норми да собират потписи и да се натпреваруваат за функцијата претседател на партијата. Секој кандидат може да се натпреварува со собирување најмалку една десетина од потписите на делегатите и истите да ги доставува до Комисијата за организирање на конгресот. Верификацијата на кандидатурите ќе биде извршена на денот на конгресот од соодветните комисии. Хвала. Прашање: како го коментирате тоа што скопското крило го избра Африм Гаши за претседател на БЕСА? Во врска со вчерашниот собир во Тетово, значи, ќе се реферирате во соопштението кое вчера ви го доставивме до медиумите. Значи, ние не коментираме собири на други партии или групи, ние овдека сме само да коментираме ставови на движењето БЕСА. Ќе го преформулирам прашањето во истиот контекст, зошто не го поддржувате Африм Гаши за претседател на БЕСА, бидејќи тие така се декларираа дека е конгрес на БЕСА? Тие со нивните постапки се само исклучува од движењето БЕСА. Да се скапи. Во тек ли е судската пресуда, дали има обжалена? Значи, зашто после на вчерашниот конгрес, тоа крило од БЕСА кажа дека во случај да има судска пресуда против нив, тие ќе продолжат под друго име. Дали доколку има, значи, судска пресуда против политичките партии се регистрирани во регистарот на политичките партии. Политичките партии можат да имаат само еден конгрес. После завршувањето на конгресот, ние целокупната документација од конгресот ќе го доставиме до судот. Дали истите делегати кои вчера го бираа Африм Гаши ќе го бираат сега и на овој конгрес на 20? Реков и претходно, нема да коментирам за собирот во Тетово. Значи, нашите делегати се избрани во, значи, статутарен процес на делегирање од ограноците и подограноците. Дали тој конгрес кој што се одржа во Тетово за вас е нелегитимен конгрес, бидејќи тој конгрес се декларира како конгрес на БЕСА? Движењето БЕСА има само еден конгрес и конгресот е на 24 февруари во Скопје.